18 годишен работник од Виница паднал од покрив, завршил во гипс во Штип. Несреќата се случила на кровот од погон, каде виничанецот работел на санација. Сланата од покривот била несигурен терен, па тој се лизнал и паднал од неколку метри височина. Во бесознание и тој е транспортиран до Кочанската, а оттаму и до клиничката болница во Штип. Лекарскиот наод констатирал потрес на мозокот, повреди по главата и телото и фрактура на раката, но за среќа нито една од нив не е опасност по неговиот живот. Сепак, тој е задржан на понатамошно лекување, а околностите на падот ќе ги истражува трудова инспекција.